Па добро, пројде доста период, треба малце да, како од почеток малце да се почне да се рестартира све, да се потсетиме на некои стари идеи, некои стари анализи кои сепак тој долг период стварно, овај, малце не застана овој репрезентативен план, али добро, тука сме, полека почнуваме, треба време малце да се стабилизираме. Така да се надевам на позитивни резултати. Па не сакам сега да се ставаме као улога на фаворит, затоа што оваа корона малце ги поремети брзините, така да, како што напоменав, долг период е пројден, во таа припрема фаза сме, вратени сме од клубови, така да прво такмиците играме по план, не во три, што стварно нелогички, али што е како за нив, така и за нас. Ни треба малце адаптација. Денес се собравме после долг време сите заедно, така да полека, полека. Да, прво мислиме на Ерменците, па после Грузија. Како фаворит не би се ставил, затоа фудбалов е, како што напоменав, малце поремети граници ковидов, така да треба да сме спремни секако.